Аронија, најздравото овошје на светот или кај народот познато како бобинка што спасува живот, е редок производ што може да се забележи на тезгите на градскиот пазар во Штип. Еден од производителите на аронија е 57-годишниот Ѓорги Трајков. Аронијата ја носи од Кратово. За истата вели дека е вистински благодет да се одгледува, а и најважно од сѐ е што има и одлична заработка. 2 декара, 2 декара се. Задоволни сме. Секој пазар донасаме овдека, муштириите се исто задоволни. Моментална цена е 120 денара. Па види, аронијата има многу својства. Сега ја не би налукувал да не грешам нешто, али претежно го земат за прочистување на крво. Претежно ја земат за изедначување на притисокот. Ако е многу висок да спадне, и ако е шеќерот висок исто да спадне. Така да има многу работи што можат од неа да се искористат. Така, колку време ја одгледувате? А имам 10 години, ова е 10-та година. Пред тоа имаше купини, поминаа купините, имаше малини, и малините поминаа. Јагоди имам исто половин декар, мада сесат. Како не се исплати? Што викат старите, џабе работи, џаби не седи. За секое производство има и доволно пара. Освен аронија, Ѓорги денеска на штипјани им нудеше и лешник. Годинава за него била среќна, бидејќи донела богат род. Скоро 2 декара се. Скоро 2 декара се. Задоволни сме, пуни се лешниците. Заводувањето е природно. Имаме природна вода со базен, па преку базенто има црево, систем капка по капка, така да сме задоволни. Сега моментално е веќе брањето на лешникот, мада малце е тешко, немаме луѓе кои да го бере. И така. Колку оде цената на лешникот? 250 динара е моментално. Ова е сув лешник. Вообичаено, денеска на градскиот пазар во Штип беше раздвижено, а граѓаните со поделени мислења. Кој како, и негде има квалитет, некој нема. Тие што има квалитет имат поголема цена, тие што не се квалитетни, помалку. Иначе пазаро, па има пазар, ама не е баш како што треба. Сезоната знаеш како е, не, сега мине. Сега има и добро и лошо. И само што пари немаме многу ние, пензионерите, знаеш како е. Квалитет добар, цени добри. Само народот да купува и да јаде. Да ти кажам право, две работи зема и толку. Друго не ме интересира. Друг питајте, некој ќе ви каже. Квалитет, па? Има, има, се има. По кои цени се продаваа најбараните производи во 13 часот? Компир 25 денари за килограм, краставица 40, домат од 30 до 40, пипер 40, ајверски пипер од 30 до 45, карфиол 30, корнишони 30, круша 60 и јаболка 40 денари за килограм.